Денеска околу 10 часот и 30 минути на улицата Маршал Тито во близина на поштата се случи сообраќајна несреќа во која полесно е повредена 18-годишната СК од Кочани. До несреќата дошла кога девојката која управувала скутер, движејќи се кон трговскиот центар, налетала на патничко моторно возило кое од споредната улица од Стришани се приклучувало на најфреквентната сообраќајница кај Македонска пошта и удрила во него. При тоа се одбила и удрила во второ возило кое се движело кон главната улица. Очевидци велат дека призорот бил страотен, меѓутоа 18-годишната девојка која доживеала акробатски лет при ударот, имала среќа во несреќата и поминала само со лесни телесни повреди. Од општа болница сме информирани дека девојката е во добра здравствена состојба, без констатирани посериозни повреди, а по деталните испитувања ќе биде пуштена дома. Полицијата и јавен обвинител неколку часа вршеа увид на местото на сообраќајката, пошто ќе се утврдуваат причините поради што дошло до несреќата. Жон, ова ударо најдлеко,